Добра. Ти со кој ги играш? Дај ми мене со црвените. Имаш повете да ги земеш? Ајде. Ајде, ама не можам да разберам играва, нешто не ги разбирам правилата. Извини, војната. Абе, Ана, гледај, во војна нема правила. Ај влече карта. Ајде. На непочната игра ја веќе сум изгубил. Од кај знаеш? Па Франц Фердинанд ми се падна. Пазиш вика. А што правиш суда? Нели не работиме денес? Не, работиме и си играме. Првата светска војна започнува со атентатот врз австро-унгарскиот принц Франц Фердинанд од страна на Гаврило Принцип. Ето, зашто изгубив. Значи, атентатот бил тригер. И во буквална смисла, ама и во фигуративна. По завршување на двете балкански војни, по 5-вековно османлиско владење, балканските земји не само што не биле ослободени и срекни, туку биле завојувани и меѓусебни спорови. И тоа се само за една идеја за независни држави, федерации, без султани и вазали, без туги принцеви и кралеви. И Гаврило Принцип, следејќи ја таа идеја, го врши ноторниот атентат и така официјално почнува Првата светска војна. Пази, само на Солунскиот фронт дошле војници од 4 различни континенти. Неверојатно што се случувало тука близко до нас. Баш ме интересира што има се на местото на тој Солунски фронт. А мислиш дали природата ги има залечено рововите? Не знам, ај ке видиме. Ти више ја почна епизодата, Ана. Ке мора да ја завршиме. Ама мислам дека ќе биде добра епизода. Нешто ми текна. Да го земам детекторот за метал, пошто сум слушнал многу приказни дека во Мариовско има закопано богатство од Првата светска војна. Спремен си? Од кај да почнем? Битола. Е 1262 француски војници. Гробница на европската младост. Така го викале Балканот за време на Првата светска војна. Но се мислам, од кај знаеле дека ќе има уште една војна, па ја нарекле ова Прва светска војна? Ако ја нарекле Прва светска војна, сигурно претпоставувале дека ќе има и втора, и трета, и четврта. Додека се војувало, ја викале големата војна. Кога почнала Втората светска војна, ова од 1914 до 1918 ја нарекле прва. Да, држи вода. А на другата страна, бројот на загинати германци 3406. Централните сили против Антантата. Ама не се само французите и германците, туку е малку покомплицирано. Ана ја познавам од кога знам за себе. Таа е машина за авантури. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Актери сме и двајцата, али никогаш не сме соработувале. Љубопитни сме, но секогаш за различни работи. Може, станите.
Јас зад волан, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занетчиски дуќани. Одиме на кул местенца за селфиња, рилсови. Бараме нови перспективи на старите приказни. Од дома, правец кон сите соседни држави. Чудесни луѓе, природа, култура, музика, традиција. Се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. Нова патување има место за сите. Возбудливи авантури кои секој треба да ги доживее. Добре дојдовте во нашиот отворен круг. Ова е Радиус. Битола, на секој 12 жител по еден клавер, на една улица 20 конзулати. Град полн фабрики, дуќани и дури 140 типови на занаети чии производи се продавале во Виена, Париз и Лондон. Битола во тоа време бил трговски и културен центар на Балканот, каде живеели и работеле македонци, турци, евреи, власи, албанци, роми, бугари, грци, срби. Ја не знам дека Битола има толку современ шмек. Била космополитски град. Тоа е затоа што тој дуго изгубила за време на војната. Гледај па на таму. 20 ноември 1916 година се до 31 декември 1917 експлозиите и гранатирањето стануваат дел од битолското секојдневие. Вековниот развој на градот трајно ќе запре тука, во овој миг, а Битола ќе стане вториот најгранатиран град во Првата светска војна. Град последно почивалиште на знајни и незнајни војни од Европа, Африка, Азија. Пред неколку години во акција за рачистување на теренот пронајдени се 5000 закопани гранати кои војските ги закопувале при нивното заминување. Проценката е дека има закопано уште околу 15.000. Ана, мислам дека е време да бришиме од тука. Види. Одиме да се видиме со Илија Трајковски, професор по историја во Битола. Генерација средношколци на часовите од, како што тие го викаат, Иле по историја, учеле и учат за најважните приказни од историјата. А зошто ја викале војна за крај на сите војни? Затоа што за прв пат е светска војна. Вклучени се скоро сите земји во светот, без разлика дали се тоа директно вклучени во војните судири или преку колониите, затоа што се уште колонијалниот систем постоеше на целиот свет и земјите како што се Велика Британија, Франција, Царството Русија, Османската империја беа проширени на огромен простор, а тие беа дел од оваа војна. И ова војна се сметаше дека ќе го заврши војувањето и ќе започне еден нов период, наречена и големата војна, токму заради инволвирањето на толкав број на војска, толкав број на луѓе, но исто така зафатеноста на огромниот број на цивили, кои што за прв пат во воените анали цивилите стануваат дел од воената стратегија. А какво влијание има големата војна тука во Битола? Многу големо. Битола како град во текот на Првата светска војна најмногу ќе настрада на територијата на Македонија. Мислам, тоа е Битола и Мариовскиот предел. Затоа што самиот фронт најпрво се стационира на самата граница, која што денес е македонско-грчка граница. Фронтот на територијата на Македонија оди од Охрид до Дојран и на таа територија од јужната страна се Антантата, а додека од северната страна се централните сили. На овој дел германската војска и бугарската, кои што по поразот во Битола во ноември 1916 ќе се повличат токму на овие простори на Пелестер. А кога си заминувала војската од овде, кај го оставало оружје? Најголем дел од оружјето, за жал, остана на територијата на Македонија. Често и денес може да се најдат голем број на остатоци, гранати, оружје на овие простори и на територијата на Марио. Освен закопаното оружје, дали има, например, коњак француски или злато, тоа постои ли само мите? Злато тешко, веројатно, дека такво нешто може да се најде. Војниците не виделе со злато, но со коњак да, сигурно. Постојат докази дека се пронајдени остатоци од коњак на територијата на Мариово, кој што денес достигнува вртоглава цена, ако успеете да најдете цело шише и да не е отворено. И што можеме да научиме ние од оваа војна? Војната е
тешка работа за секого и најчесто почетокот на војната сите се воодушевени дека таа ќе донеси некаква промена, нов квалитет, но најчесто секоја војна носи страдање, носи уништување. Битола како град е бомбардиран и со боеви отрови. Голем број на население ќе настрада од овие боеви отрови. Населението, например, на територијата на Мариово, Доиран, мора да ги напуштат своите доми. При враќањето назад, најголем дел од нив не најдоа ништо. Беше празно, никој ништо не му надомести, мора се одново. Уништената стока, ниви и така натаму. Двеста македонци биле мобилизирани, од кои 50.000 во српска, 20.000 во грчка и 130.000 во бугарската војска. А сепак, во ниеден список нема попишано македонски војник. А имало и такви кои се бореле и од двете, а понекогаш и повеќе од две страни. Како Петко Лисковски, кој во своите проживеани 90 години се борел за 4 држави, како што пишува и на неговата надгробна плоча. Значи, централните сили поставиле 600.000 војници на фронтов, а Антантата 715.000. Ебе ти текнува кога гледавме одгоре? Не, Ана, не ми текна. Сте летале некогаш? Јас да. Да? Да. Да. Ќе летаме таму кај Макчалан. Бидејќи фронтот се протегал од Гевгелија па до Пелистер, таа е насока. Кој лета прв со мене? Ајде, јас ке почнем. Ајде. Откако го познавам Дритон, знам дека има страф од височини. Иако ме убедува дека го надминал тој страф. Сепак, некои стравови не се така лесни за надминување. Од висина најубаво може да се види целиот Солунски фронт. Од Албанија преку Охридското езеро, преку Галичица, преку Преспанското езеро, планината Баба, Битолското поле, преку сртот на планината Ниџе, долината на Вардар, до Ранското езеро, се до Орфанскиот залив во Егејското море на исток. На самата граница со Македонија и Грција се одвива и најважната битка на Македонскиот фронт, битката на Кајмакчалан. Од оваа висина најубаво се гледаат рововите кои до денешен ден сведочат за тешката борба на планината. Заборев, ти не леташ. Извини. Продолжуваме да ја следиме линијата на фронтот, која не однесе на кај Мариовско. Ево војдел се протегал Солунскиот фронт. Мариово е опустошено и напуштено по двете светски војни. Во многу села има останато по неколку, а некаде и само по еден жител. А може би никој не живее овде заради кривини, Вана. Помалам застани негде, пошто ми се лоши малце. Ај! Добро, ај. Вау. Значи ова е тоа живописно Мариово. Живописно е баш зборот што најдобро го опишува овој предел.
Планините, реките, селата изгледаат недопрени од времето, што се должи на фактот дека Мариово е тотално напуштено и осиромашено после двете светски војни. Голем дел од селата имаат само по неколку или по еден жител. Едно такво село е и селото Градешница. Чичко Митко е еден од ретките жители кои останале да живеат тука. Се наоѓате во село Градешница. Овде имаме еден конј, експонат, направен од наш граѓаник. Овај конј е по повод 100 години од пробој на Солунскиот фронт. Иначе конјот е правен претежно од парчиња од гранати, штрапнели, и направена композиција долу шлемови има од германската војска. Митко Налевски е мојот херој. Македонскиот Индијана Джонс, кој трагал по мариовските ридови и планини. Со добро мисли. Целото богатство, буквално сите предмети кои ги пронашол, денес ги чува во Дворскиот музеј во селото Градешница, кој самиот го направил. Чичко Митко, како ви текна да отворите музеј? Биејќи фронтот беше многу близок. Тука позади Ридо беше првата борбена линија на бугарите. Нашето село и Старавина, Зович и Будимирци беа ицелени. Имаше по куќите доста вакви артефакти од Првата светска војна. Сите овие отидоа кој во странство, кој во отпад и малце се ретко може да се најди вакви работи по куќите. Успев да соберам нешто. И го знаете ли потеклото на предметите? Па потеклото се претежно од бугарската војска. Нешто имаме тука и од српската војска. Ова е српски шлем? Да, тоа е српски шлем. А француската војска ја снабдуваше српската, а германската бугарската. И тие меѓу себе се тепаа. Имаме тука и други експонати. Овие се бајонети од бугарската војска. Кратки бајонети од српската војска. Имаме... А ова од која војска? Тоа е, носе војниците. А што носеле, вода или? За вода. Или може и ракија имало? Па може кој те начека, тоа е штик. Па мириса на ракија малку. Па мириса. Притон. А нашол ли некој злато тука околу? Има најдено во мали количини, во гробовите на починатите војници. Тоаш нормално, во првата војна златото играло немало книжни пари и како да му се најде на онај свет му оставале по еден Наполеон. А шлемов, може да го проба? Само изволите, побелете. А вој како беше? Ова е француски, српски. Српската војска носија. А кое е оружје француско? Ова? Не стае сабја. Ама не фере вака, он да пука јас да го... Пази. Најн. Вие како човек што збира оружје, што мислите за големата војна? Големата војна промашена инвестиција. На нашиот македонски терен се бореа две држави, да речеме, носители беа на тие дејствија, србите и бугарите. И зошто се тепа? Ништо не добие ни едните ни другите. Војните се... Тоа е абсурдна работа. Али тоа е политика. Народот гине. Не ми се верува дека на Солунскиот фронт доаѓале рекрути од европските колонии во Африка. Да. Војници од Мароко, Алжир, Сенегал и Тунис доаѓале да војуваат во Мариовско. Замисли, мароканец и Мариовка во доцните тензични часови делат шише мрсен француски коњак во сред Мариово. Тоа ти е романтика. Ова не изгледа тоа толку неверојатно. Сигурно се случувало. Сигурно сте го виделе на филм. Селото кое буквално израснува од мариовските карпи. Селото Зович. Без Зович го викаат мештаните. Како мува да прелетува. Зович. Радио Безович, Безович, Безович. После кривините, морам да признаам дека огладнав. Седнавме во етно-ресторанот во центарот на селото. Совет за сите залутани минувачи во Мариовско. Ако случајно се најдете во Зович, мора да дојдете и да го пробате фамозното мариовско биено сирење. Вау! Но мислиш, ама малку е солено,
Кој е филмско место ово? Па така и го викаат мостов. Филмски мост. За време на војната, војските низ Маријовско се движеле по самата должина на Градешката река. Со нас е Петар Нолев, чија идеја е од оваа чудна рута од Првата светска војна да направи туристичка атракција, така наречен каньонинг. Каньонингот значи плајнарење во река. Спуштање по речниот ток, од време на време се користат технички помагала, јажиња, клинови, друга специализирана опрема, совладување на некои речни препреки во водата, камења, вирови, така да во принцип доста нереален на мало место. Зошто ја прв пат слушам за овој спорт? Па прв пат слушаш затоа што овој спорт почнавме да го развиваме пред 4 години. Туристите кои што ни доаѓаа од годините, наназад 5-16 години, веќе бараат нов производ. Значи сега да кажете дека каньонингот ги враќа Каньонингот ги враќа повторно луѓето во Македонија. А тие војниците кои, например, кои оделе наваму надолу, сигурно оставале злато овде за да не им тежи, така или? Па мислам дека поќе мислеле како да преживеат отколку на злато. Аха. Значи може да има тогаш некој коњак да остаат да се излади па го заборавиле или така нешто. Ако ти да си на едно место, ќе го осташ коњакот? Па да се излади малку, ако малку да се излади, да. Добро. Тоа ме интересираш. Аха. Мам бедритен. Што ве попрашав само? Сега дечки, јас мислам дека е време да опробаме каньонингот. А што тоа надолу? Ќе се облечиме со опремата и правец надолу слегваме. А таму? Да. Само ајде, само да завршаме на работа. Дритон. Пепо ни кажа дека преку реката војските пренесувале лекови, оружје, ранети војници. Тешко ми е да замислам како е да си војник во 1917 година и да треба да се движиш по рекава без ништо. Денес, со клинови и многу повеќе опрема, и пак не е така лесно. Легенди за закопано богатство во Маријово постојат одамна. И од византиците, и од антика, и од османлиите. Според некои, 220 тони злато лежат скриени во планините. Сепак, мене ќе ми бидат доволни и 2 грама. Кај исчезна ти? Озбилно бареше злато со детектор? Најде нешто? Кутлаче. Прикрива. Добро, бе, ќе ни се најде. Ајде, влагај. А баш те да што некако денес е тотално опустошено. Може би ќе најдевме некои потомци на некој висок чиновник. Па тие потомци ќе имаа куќа во Маријово, со голем двор. Па во дворот некои дебели големи дрва, па под некој од нив некое крне со злато. Немаше да најдеме ништо исто кој што не најдовме до сега. Богатството е во мудроста од битките. Јас сум. И знаеш што прочитав за врвот кај Макчалан? Ти си. Прочитав дека врвот на кај Макчалан пропаднал цели 30 метри ради гранатирањата. Се верува? Уморни и малку утепани од авантуриве, го напуштивме Маријово и трнавме на кај другата страна од планината. Врвот кај Макчалан. Кај Макчалан
е највисокиот врв на планината Ниџа. Со висина од 2521 метар, важи за највисоката точка на Првата светска војна. Како за време на војната, така и сега, тежок е да се освои. На самиот врв се наоѓаат денешните граници помеѓу Македонија и Грција. Природата на подножието на планината изгледа скоро недопрено, но врвот кај Макчалан е сосема поинаква гледка и приказна. Слушнија тишина. Може би и тоа е најсоодветното за ова место. Место каде што зборовите престануваат затоа што ги нема доволно за да ги опишат ужасите на смртта и битките кои се воделе овде. На мртвите кои не ни ги закопувале. На повредените на кои немало кој да им помогне. Задушени се звуците на една младост која вечно останала овде. Тука гинеле на сите страни. И од српска, и од бугарска, и од француска, и од англиска. А македонците биле рекрутирани на сите страни. Брат со брата си низ нишан се гледале. Насекаде до местноста Старков гроб на Ниџе, стотици трупови. Немаше време да се закопаат сите жртви на оваа кланица и рововите се полни. Насекаде околу нас страв и ужас. Борбата на кај Макчалан траеше 3 часа. Метеж кој не може да се опише. На висина од 2521 метар, на овој гол и простран терен, лежат стотици трупови. Нивна покривка се облаците и маглата. А големите јастреби и гаврани крстосуваат над нив за да се најадат од нивното распаднато месо. Извадок од сведоштвата на доктор Рајс. И што научи ти од битка? Така траело 18 дена, кои само во последните 4 врвот го освојувале и го губеле двете страни, и дека све се сведува на една безсмислена траума и хорор. Добро, барем на крај сепак некој победил. Ама по која цена? Победникот и победничката војска биле онеспособени до следната пролет. Ми се смачи више, не ми се ни гейма. Джабе ги наредивме војниците, сега не знам кој победи, кој изгуби, колку има загинати, колку живи. Ништо не ми е јасно, хаос. Што е ова? Сега ќе то знаеме. Во 11 часот, во 11-тиот ден од месец ноември, во 1918 година, настапува тишина. Германија потпишува примирие и официјално големата војна завршува. Последната точка на Македонскиот фронт, Дојранско. А таму последниот споменик на војната, Дојранскиот меморијал. По завршувањето на двете светски војни, Европа од рововите излезе ранета, но со научена лекција. Културата на мир стана еден од темелите на денешната Европска унија. Ако во минатото лекот за вечниот страв било вооружувањето и херојските битки, денес Европа го има најдобриот против отров – мир, соработка, солидарност. Се изнагледавме споменици на жртви од војна. Епа, 90% од спомениците на Балканот се од војни. Требало да не потсетуваат на војните како единствено и благородно решение за спорови. А всушност, војувањето е пораз само по себе. Ана,
Ја мислам дека е време да повториме што научивме од патувањето. Факт еден е дека на Солунскиот фронт учествувале повеќе од 1,5 милиони војници од сите страни на светот. Дека нема злато ниту во Мариовско, а ниту во целиот Солунски фронт. Тоа што останало од војната е само илјадници, гранати и оружје. Битола многу претрпела од војната. За време на војната застанал развојот на градот кој броел векови изградба. Македонските војници како такви никаде не се запишани, но тоа што го знаеме е дека околу 213.000 војници се мобилизирани од српската, бугарската и грчката војска. Да. А кажи ми ти, Ана, како ти би ја опишала војната со една реченица? Ке мора да ги цитирам зборовите на познатиот музеист Митко Налевски. Војната е промашена инвестиција. Браво. Покрај толкави загуби, жртви, убиени, ранети, травматизирани, дали на вистина постојат победници? Или победници се оние кои се уште не се свесни колку изгубиле?